Почитувани, од општина која некогаш беше пример за спортот и здравиот развој на младите, Аеродром денес е пример за негрижа и целосно запоставување на условите за спортување во општината. Негрижата на градоначалниците од ВМРО-ОКГ во Аеродром, која трае веќе со години, придонесе сликата денес за спортските игралишта да биде очајна. Кошеви без обрачи, голови без стативи, руинирани и неосветлени терени се само дел од катастрофалната состојба на спортските игралишта низ целата општина. На спортскиот терен Драган Топчиевски Топче подолго време недостасуваат стаклените табли на кошевите и најмладите се спречени да се рекреираат и спортуваат на истиот терен. Слична е состојбата и во повеќето спортски игралишта низ целата општина, каде што недостасуваат обрачи, стаклени табли, неосветлени терени, нефункционални подлоги. Дополнително, загрижувачка е состојбата и во спортскиот центар Марко Божиновски во Ново Лисиче, кој што е видливо запоставен по последната реконструкција. Јавно го прашуваме градоначалникот Дејан Митески, дали и кога општина Аеродром планира да започне реконструкција на спортските игралишта? Дали финансиската состојба на општината е толку катастрофална, што општината нема пари да замени и најобичен обрач за кош? Со ваквата негрижа на општина Аеродром не постојат елементарни услови за промоција и развој на спортот, особено меѓу младите. На граѓаните во Аеродром им е доста од вади-стави плочки, сомнителни проектчиња. Време е општината да почне да работи на вистински, реални проекти од интерес на младите и сите љубители на спортот.